Во животот луѓето честопати се пред предизвикот да донесат одлука од која ќе зависи нивната иднина. Едната од нив е врзана со овој мал, но драгоцен предмет. Таа одлука станува далеку посериозна и потешка ако сакате да му го подарите на лице кое е етнички, а особено верски различно од вас. Посебно кога живеете во општества каде толеранцијата е ниска. Впрочем, тоа го покажува и статистиката, според која во Македонија од околу 14.000 исклучени бракови годишно, само 10% се од мешан тип. Кои се тие луѓе? Какви се нивните животни приказни, нивните проблеми, нивните радости? Можна ли е иста страна во мешаните бракови? Правичниот впечаток од овие официјални статистики за 2015 година би бил дека жените муслиманки се похрабри во рушењето на бариерите кога станува збор за создавање иднина заснована преку форма на семејство со верски и етнички различен од себе. 111 албанки склучиле брак со македонци, а само 17 македонки својот животен партнер го пронашле во албанец. Се прочитам малце до дежаву денес. Зана и Гого веќе 20 години се среќни во својот избор. Сосвим случајно кај што искачав во град, тогаш има помилено место излага во Класик, во трговски центар, таму идевме сите фудбалери, спортисти, све. Тоа беше љубов на прв поглед. Ми се засвиѓа, разменивме телефони. Воопшто не размислав за верската припадност. Битно ми беше да е чесен, убав како што е, искрен. Нова година заедно славевме, 98 према 99 и така тргна. Тие се типичен пример на она што значи мешан брак. Нивната љубовна приказна не барала процес на конвертирање или промена на верската определба. Зана ја задржала својата верба во исламот. Ја немам навика под рака да ова. Гого останал доследен на традицијата на православното семејство. Бадник се слави. Знам дека треба лепче да се спрема, дека се става постно јадење на масата, за Великден или јајца. Бајрам кога ќе дојде се спрема баклава, да се одбележи денот, сепак и мајка ми си има тоа, жена ми. Доаѓаат гости, пријатели кои сака да дојде, има и баклава, као што е редот. Мешаните бракови на овие простори се реалност со години, но сепак тие се уште се табу тема за ова денешно општество. И опче ви го поминале речиси идентичниот процес како и најголемиот број вакви случаи. Најголемиот проблем е кога најблиските, пријателите, средината ќе дознае за забранетата љубов. Ние кога се запознавме, кога тргнавме, знаевме дека ќе има проблеми. Моите први не знаеа, после дозна и нормално беа против нашиот брак. Више немаше каде, немаше што да се криеме, дозна незините. Не ради тоа што е Гого Јовчев, не како особа, не како семејство, туку само ради тоа што е православен. Не ни дозволија, 2-3 месеца ја однесоа во Џаковица после војната, не одвоја да не бидеме заедно. И после 3 месеци се вратив. Он беше тогаш со репрезентација, му се јавив, отидов кај него и побегнав ни двајцата. Но времето лечи се, а плодот на искрената љубов е најсилната причина за разбивање на сите предрасуди. Знаев дека до тоа ќе дојаве, спремен на тоа. Јас сум растел со многу албанци, другари, пријатели, знам како иде. Знам дека е тешко, дека многу се ретки тие бракови, македонец да земе албанка, дури на прсти да се набројат. А од негова страна немавме никаков проблем. Од првиот ден бев прифатен. Ја рачунав време да помине. Време да помине, зашто времето лечи све.
За семејството на Зана ова било прво вакво искуство, што веројатно било и основната причина за револтот. Гого го немал тој проблем, бидејќи процесот на рушење на предрасудите го направил неговиот татко, кој денеска со многу емоции зборува за неговата љубовна приказна. Дури и сега вака се ми горе одеку душата и у срцето. Многу сме емоционирани. Дека е болно. Таткото мој само единствено он беше против и јас се решив, си ја регистрирав, во матично кога отидовме, матичарот вика каде е татко ти? Пошто татко ми беше познат човек во градот, праша каде, викам, се женам без да знае никој. Он го спочитува тоа 7 дена. После 7 дена се сретнал со татко ми, Перо Аланака ти е, Гоце земал најбоја жена у Скопје. И татко ми доживел шток. 7 дена од соба не искочи, пропуши цигари по стари години, година и пол не влегов кај него дома. Жана, неговата сопруга, со која и денеска живеат, била исто така дете на мешан брак, од родители муслиман и католик. Си живееме сите заедно со нејзините, они беа 7 души, јас 8, па ни се роди Даниела 9. Пуна куќа во соба и кујна. После година и пол, отидов да ја посета мајка ми, живееме 100 метра, едни од други. Татко ми тогаш требаше да биде во социјалистички на работа, карши градска болница. А меѓутоа тој ден не отишел, му било нешто така, не се осекал добро. И Даниела трчајќи у соба, и од таму слушам, плаче некој. Сериозен човек плаче. И ме викна татко ми. И тога се смиривме за 2 минути. Се испоплакавме, како што била. Утре дента ме викна дома кај него, ми даде клучеви од стан, во кисела вода, каде што се родија Гого и малата Кристина. Зана ја гледа како свое дете. И јас ми изненаден, кога Гого донесе Албанка во куќата, а ние ја прифатиме како да е кралица Елизабета. Така ја примив во куќата. Она не осетила како јас и како супругата моја. Зана и Гого ја живеат приказната на љубовта и не робуваат на општествените предрасуди. Мене не ми смета ниедна вера, пак ја почитувам секоја вера, како што сакам и не почитувате мојата вера. Луѓето ги делам само на добри и на лоши. Да, имам доста пријателки, дури можам да кажам дека повеќето ми се православни пријателки. Исто не ги делам луѓето на верска припадност, дали се муслимани, дали се христијани, православни, католици. Нивната искреност дополнително ги прави силни што и покрај табуата за ова сакаат изборуваат отворено, што е редок пример. Мешаните бракови во Македонија најчесто се само од граѓански тип. За државата не постои никаква бариера или било какво ограничување за нивно склучување. Сум имал навистина многу бракови кои не се од иста вероисповест, што не било бариера, има и ден денес, а верувам дека ќе има и утре. Затоа што љубовта според мене нема граници за да се оформи таа брашна заедница, каде што ќе излезат и тие идни поколенија. Значи во нашата држава има соживот, а ќе има и уште поголем. Како матичар Зоран ставил многу потписи на такви бракови. Се сеќава на разни ситуации. Младите беа од нашата држава, негде од внатрешноста, значи не беа од Скопје. На денот на венчавката дојдоа само млади луѓе. Значи ги немаше родителите ни од едната ни од другата страна. И на крајот кога се случи тој брак, имаше еден таков бакнеш и голем аплауз од сите присутни, што навистина беше многу така чувствителен момент. И на крај младите искрено, мислам, од кога заврши чинот, ми кажаа дека они се сакаат уште од трето одделение. Биле комшии, меѓутоа ја криеле таа љубов и на крај дојдоа во Скопје да го склучат бракот, меѓутоа ми ветија дека сега
со официјалниот документ тој изводот од матична книга на венчаните, ќе појдат дома и дека ќе им кажат на фамилиите. Најголемата бариера за мешаните бракови е верската определба. Тука велат е изворот на предрасудите, особено ако верските правила за склучување верски брак се прилично јасни. Нашата цел е да добиеме одговор од верските заедници, дали тие свесно влијаат демотивирачки за паровите кои ќе се одлучат за мешан брак. Ајде да разговараме отворено. Дали на вистина верските заедници се бариери за склучувањето на мешани верски бракови? Особа која е крстена во католичката црква, според канонските закони, може да склучи брак само со иста особа која е крстена во католичката црква. Крстен во католичката црква со крстен во некоја друга христијанска црква, православна или евангелска, може да бидат крстени со диспенза, добиена од владиката, од епископот. Претходно ќе бидат поучени и има си изјави кои треба да ги дадат. Во изјавата треба да се подпишат најпрво католичката странка дека ќе пази да не изгуби својата вера и деца, ако Бог им даде, да бидат крстени и воспитани во католичката црква. Ово исто е обавестена и некатоличката странка. Ако сака може да подпише таа изјава, ако не мора да подпише. Меѓутоа не се откажува од својата вера, ама прифаќа само да се склучи бракот на тој начин што нема да му пречи на католикот, али свештеникот сам не смее да ги венча на своја рака. Мора да добие диспенза од владиката. Се случува ли тоа да се добие таква? Се случува, да. Добиваме. Во исламот? Муслиманка може да се омажи само за муслиман. Додека кога станува збор за муслиманот за женење со жена од другите религии, во сурето или второто поглавје од Куранот, е поглавието Бекара, ајет 221, исламот дозволува женитба и со ехли китаб. Под синтагмата ехли китаб се подразбира следбеници на објавените книги, конкретно за еврејството и христијанството. Значи муслиман може да се жени со христијанка или еврејка, со тоа што не значи дека тие мора да го примаат исламот. Напротив, исламското законодавство предвидува за мажот, било на еврејката или на христијанката, да ја овозможи да може да ги практикува своите верски убедувања или своите верски ритуали. Кога станува збор за мешани бракови, треба да имаме во предвид бракови кои се помеѓу христијани, односно интерконфесионални, и бракови помеѓу една страна христијан и од друга страна од друга религија, односно интеррелигиозни бракови. Кога станува збор за Запад, станува збор за мешање со луѓе пред се од христијански конфесии. Знаеме најголема христијанска конфесија таква на Запад и Римокатоличката црква. И пред се, православната црква и Римокатоличката црква по тоа прашање имаат отворено диалог. Тоа е екуменски диалог со посебно поглавје како и под кои услови се склучува еден мешан брак. Црквата им дозволува на тие луѓе да стапат во брак. Но за еден брак да има важност и во православната црква, тој брак треба да биде склучен во православната црква. Нормално со диспензација на надлежниот епископ. Значи православната црква ги дозволува тие бракови. Што се однесува до брак меѓу различни религии? Не може да стане збор тука за црковен брак. Граѓански никој на никој не може да му посмета. Така, секој од нас е создаден слободен. Секој од нас има слободна волја. Христијанството е слобода, како што реков, Бог е љубов. Сега, доколку секој од нас, и ние меѓу себе, тука сме веќе пријатели. Така. Зошто дали неговата религија му забранува да биде пријател со мене бидејќи јас сум христијанин или со отец Ѓоргида? Не.
И нивната религија проповеда љубов, и нашата религија проповеда љубов. Тоа значи дека останува во доменот на граѓанскиот И аспект. црквата на тоа гледа од црковен аспект, сега да не ги мешаме црковното и граѓанското законодавство, како живење во конкубинат. Дали православието, потоа исламот и католичката црква има некаков поглед на, да речеме, на деморализирање на вклучување на такви бракови? Има некоја перцепција во општеството дека поконкретно прашање, постои ли осуда за луѓето кои што се одлучиле да склучат таков брак, без разлика дали тој мора да го направат во црква или остане само граѓански? Осуда не може да пристапиме така со осудување, со осуда. Ајде, ова не е повеќе наш класифицирањето, што сме направиле со тоа ништо. Сме изгубили еден човек. Што е најважно? Спасението на секој од нас. Како што ми е важно, доколку успееме еден човек да спасиме, тоа е хиперпродуктивно. И тука се аплицира, значи, таа економија. Дозволување, отстапување, правење некои отстапки, снисходење. И сега, ако почнеме ние да како што го рековте вие, Деморализирање, да. Осудување повеќе. Ако почнеме да осудуваме, ќе станеме една заедница, нема ни да бидеме ни црква, на осудувачи. Доколку не е загрозено спасението на една личност, ќе му се дозволи, нема да биде осуден тој. Онај отец Ѓорги што го зборуваше претходно, бидејќи во однос на тоа прашање православната и римо-католичката црква се блиски. Блиски, но не исти. Првично се гледа, ако може, тој брак да не се случи. Понатака се оди да се осигура дека едната страна на другата нема да му пречи да ги извршува своите верски обреди и своето верување. Понатаму за децата. И римо-католичката и православната црква гледаат децата отпосле да бидат крстени во Секој во својот. Секој во својот. Да. При склучување на овој брак, Исламот предвидува можности кога се склучува овој брак, жената, дали е христијанка или еврејка, да се остане во своето верување, да при склучувањето на бракот предвидено и да има сведоци од нејзина страна, кога христијанката или еврејката склучува брак со муслиман, првично таа на еден начин го губи правото да децата да одлучува врз децата дали ќе бидат муслимани или нема да бидат, односно на еден начин со прифаќањето на муслиманот како маж, таа се согласува воедно и децата добијат муслимански имиња и нормално тука должен е таткото како родител да внимава во едукацијата на своите деца да се воспитуваат во духот на исламот. Заедничко вака на сите изгледа дека трката е за децата. Па ние мислиме на еднината, па затоа. Или на еднината. Прашање за крај. Може ли нешто, например, ако љубовта е искрена, да ја спречи? Љубовта која е искрена не може да се спречи, нити црквата не инзистира на тоа. Меѓутоа, некои прописи, како што веќе рековме, да не се повторуваме, мора да се држат. Погледаме од верски аспект, Исламот категорично бракот со неверничка, со политијска или слично го забранува. Со исклучок, како што рековме, што дозволува. Исламот како таков, од верски аспект, тој брак не го вклучува, но сепак може како граѓански брак истиот да си постои, но од верски аспект е тој истиот тој забранет. Дали треба воопшто да ја спречиме љубовта? Односно, аплицирање на економија, снисходење. Се ради спасението на другите. Самото прашање како македонското општество ги перцепира верските мешани бракови, јас поставам едно друго што според мене лично е многу поважно прашање, а тоа е успешноста на верските мешани бракови. Тие ќе се склучат, но меѓутоа што потоа? Дали успеваат да се одржат понатаму во македонското општество? Во Република Македонија првиот впечаток е дека кога ќе ги прашувате луѓето како гледаат на ваквите верски мешани бракови, добивате одговор дека апсолутно немаат ништо против. Меѓутоа, ако дадете на малку поинаква формулација на самото прашање,
односно им го поставите директно, дали тие би склучиле верски мешан брак или како би реагирале на членови од потесно семејство, не идуваме на промена на првичниот став кој што го дале, односно го имате одговорот типот на јас немам ништо против, меѓутоа јас лично или член од моето потесно семејство не би сакале. Значи, ставот на македонското општество во однос на перцепцијата на верските мешани бракови се уште не е на ниво за да го пофалиме. Во последните десетина години, според некои анализи, процесот на мешани бракови во најголем процент го градат случаите на бракови со жени од Албанија. Ги има најмногу во Источна Македонија, но и во пограничните региони на Запад. Во најголем процент тие бракови не можат да се евидентираат како мешани, затоа што најчесто невестите ја конвертираат својата верска определба во православна на која припаѓаат нивните сопрузи. Семејството Бошковски од Страци е таков пример. Не е важно што имаш, важно е поштување. Многу су вредни, работил. Деца ја зема с njega, он не сака, ја сакам njega, зашто не? Арта била лесно прифатена во средината во која живее. Со Далибор избрале да бидат животни сопатници, иако имаат етнички, културни и верски разлики. Се ја учи на две, и овако и овако, на две јазика. Зашто? Повише знаеш, поубаво. Куде ти идеш нема ги имаш мука. Верскиот елемент, религијата, за нив не е никаков секојдневен проблем. Тие се соочуваат со други административни бариери, кои поради тоа што Арта не е македонски државјанин, им го отежнуваат секојдневниот живот. Тој само ќе може тоја работа да се заврши. Добре. Нема за овај неми ден Па за деца за нешто трети дете. помош да се нешто дава, нема. Својата љубовна среќа во Албанија ја пронашал Ивица Тасиќ. Со Доника денеска живеат во Куманово, каде Ивица се преселил од Матејче, и тоа по воениот конфликт. За својата сопруга вели дека е вистинскиот извор. Така останава стари беќари и брат ми се ожени и с нас и кога имали за мене, да, кога ќе најдемо и да не се и зборим сваки дан муабет. Седим баш, пием кафе, дојди тој идем. Кој идеме басто е заедно. Идем пазар ме тој. Идем 2 сатни пазар, парк. После дојди дома, се спием деца. Кај нив религијата не била причина за промена на верската определба. Доника е католик и лесно се вклопува во практикувањето на православната религија на низиниот сопруг. Што знам дека 2-30 има што се омазени од Албанија. Има од сви села, има Ногориче, има Табановци, има Срајкоја куќа, има многу, јас знам, дека е 2-30 сигурно има у Кумановско општина се омазени за македонци. Но државјанството и за семејството Тасиќ е истиот животен проблем. Неможноста да најде работа сепак ја компензира со врските околу домот. Македонија официјално не води евиденција и статистика на мешани бракови склучени по основ на верската определба на младоженците. Единствената статистика е по нивната етничка припадност. Најчесто се склучуваат меѓу македонците за невеста македонка со младоженец од македонска припадност, меѓутоа на второ место е секако присутно и исклучување на брак со албанска и српска припадност. Кај албанската припадност е на невестата со склучување со младоженец кој што е албанска, меѓутоа сепак има склучување на второ место или повеќето, зависи во поедини години какви има остапување, е со турската и со македонската етничка припадност. Кај турската претежно е со албанската, кај ромската е со ромската и со албанската и турската, така да тие се прелеваат едни во други, кои што се сепак блиску со одредени показатели кои што бидат и нема одредени големи остапувања. Поголема е разликата, реков, меѓу невестата која што е влашко и српско етничка припадност, која во најголемот склучува бракови со младоженец кој што припаѓа
покажување на македонската етничка припадност. Самата психологија на религијата вели дека религијата не се наоѓа во светот што го обкружува човекот. Таа се наоѓа внатре, во самиот човек се наоѓа, го исклучува интелектуалното, а го вклучува само емоционалното. И сега ако тргнеме од емоционалната сфера, тогаш веќе станува збор за исклучиво индивидуална одлука. Дали ќе се случи таков брак или нема да се случи, зависи само од партнерите. Затоа што ако тргнеме да се донесе одлука со партнер кој што е различен од вас по вера, е храбар чекор. Истовремено застанувате пред секакви предрасуди, бариери, па дури директно соочување со стравот од можноста да бидете стигматизирани. Мешаните верски бракови се повеќе од потребни и корисни во македонското општество како еден од можностите за подобрување на соживотот во Република Македонија, особено помеѓу македонец и албанец. Последното истражување, направено минатата година, покажува една охрабрувачка тенденција. На прашањето дали би прифатиле некој припадник од друга религија како дел од вашето потесно семејство, 23,8% од испитаниците одговориле позитивно. Но сепак, најголем дел, или 41% од анкетираните, во верски различен од себе, најмногу сакаат да гледаат само пријател. Тоа покажува дека за рушење на предрасудите и недовербата треба уште многу да се работи. Предрасудите се всушност и главната причина поради кој што многу вакви врски не финализираат со брак. Кај верските мешани бракови не станува збор само за двајцата брачни партнери. Тука станува збор за нивните потомци, нивните семејства, значи како ќе продолжат односите со нивните потесни семејства и пошироко семејство. Потоа доаѓаат децата, кои имиња ќе ги наследат децата. Кој од брачните партнери која религија ќе ја прифати или ќе се откаже од својата религија. Понатаму контактот помеѓу самите брачни партнери и јазикот на кој што ќе говорат. Знаете, ако сите ова сега малку пореалистички го погледнеме, тоа е корисно, не е предрасуда. Меѓутоа, за жал во македонското општество на сите ова се гледа како на некаква бариера, пречка за склучување на верските мешани бракови. Јас како најголем виновник, тука ќе ги кажам дека се политичарите во Република Македонија, затоа што трчајќи го својот политички маратон, а и основната цел на нив е освојување на власта, нивната политичка идеологија, национализмот, прашањето за идентитетот ги нарушува меѓуетничките односи, а со тоа создава една лоша клима за соживот во Република Македонија. Ако може да се извлече еден општ заклучок, тоа би бил дека личната слобода на поединците е неприкосновено право за тоа кому ќе му го подарите овој мал предмет. Сосема јасно е дека истата страна е љубовта. Неизе не може да ја осуди ниту една религија. Мешаниот брак не значи и дека мора да се промени верата. Исто како што не значи дека за него некој може да ви суди. Останете во добро. Се гледаме следната сабота.